ние сме определени. Ние сме демократска земја и сите ние сме определени кон некоја политичка партија. Може би тогаш бил, сега не е. Затоа се вика демократија. Би сакал разговорот да биде објавен, без разлика што велат дека е со посебни истражни мерки тој разговор. Меѓутоа, мене не ми пречи, затоа што знам дека брат ми е невин. Но ако е разговорот приватен, од приватен карактер, тогаш би било смешно, само затоа што знае дека комуницирал со Невзат Бејта и да се објави тој разговор. Уште едно, посочи дека Opel Omega-та не е таа кола која е на интернет или како што тој вели дека истражувал со неколку братучети и неколку други комши, дека таа кола не е од Алфите, туку е од некоја друга особа. Меѓутоа, ако се сеќавате, јас не сум изјавил дека таа кола е на Алфите. Не е моја изјава, ниту е на брат ми. Сосема трето лице. И за ваше сознание, македонец е тој што изјавил дека колата е на Алфите и дека бил приведен со таа кола и дека го опишува колата. Но ако не е тоа, тоа, зошто судот, предходниот, не се потруди да им го достави како материјален доказ на обвинетите и на одбраната? Зошто има да се крие тука колата? Значи, тоа е сосема јасно. Уште едно, пошто под Броеви ќе одиме, како што одеше тој, не се потруди Горан Макевски да ви го презентира на вас и на судот сликата на разузнавачот. Чив телефон бил тој, кој број, кога имал разговори, што имал разговори, пошто нели велеше дека воделе паралелна истрага. Ако е така, зошто не се потруди сликата да ви го покаже? На вас, како медиуми, да дознаеме сите што се случило. И на нас не ни е лесно, и на нас не е тешко, но ја сакаме вистината. Не сме дошле по секоја цена да бидеме ние во право. Не, судот си постои. Од што, по кој основ го презеде случајот Монструм, специјалното јавно обвинителство? Значи, јасно имаме тука дека има прислушкивани незаконски разговори и од тоа ќе произлезе, верувам дека ќе произлезе вистината.